ангелите кратко живеат на земјата. Ја оплодуваат со својата живост. Доаѓаат со восклик кон овој живот. Се радуваат и тагуваат заедно со нас. Се појават како отблесок во очите. Остават печат на срцето и душата. Не допрат со кроткоста, со љубов. И откако ќе ги повика светлината, кротко се извишуват, се извишуват.